Доделена една плакета за 50 и 15 плакети за 25 крводарувања во 2021 година на крводарители од Охрид и Дебарца, како и 6 плакети на поединци институции кои придонеле во развојот и напредувањето на крводарителството од страна на Црвен крст Охрид. Туристичката година е критична и неизвестна, оценува бизнис секторот од Сдруженијето за угостителство и туризам при Стопанската комора. Велат веќе се изгубени рускиот, украинскиот и полскиот пазар, намалени се групите од традиционални посетители од Белгија и Холандија, откажани се и голем број аранжмани или може би ќе се реализираат, но без гаранција. Трајковски ја потопи Италија, Македонија во финалето од баражот за пласмен на светското првенство. Италија победивме во италијански стил, рече Милевски. Македонската фудбалска експедиција на Скопскиот аеродром пристигнува денес околу 18 часот. Последната недела започнува санација на руинираните делови на јавните површини и нивно ставање повторно во функција, информираат од Општина Охрид. Времето утре сончево и топло со температура од 3 до 17 степени. Следете една минута вести на Охрид Нјуз.